Обекерките на угледа студент се пред портите за влез во големото финале, во кое ќе се бора за шампионската титула на Македонија во кадетска конкуренција. Тие во првиот меч во Скопје победа екипата на Јанта Волеј со резултат 3:0 во сетови. Реваншот во Штип би требало да биде само формалност и секој друг резултат освен победа би било сензација. Обекарскиот надпревар угледа студент Јанта Волеј ќе се одигра утре вторник во спортската сала Јордан Мијалков со почеток во 19 часот. Што се однесува до вториот полуфинален пар, во предност е екипата на Наковски Волеј од Струмица, која е изненадувачки во Куманово ја победи екипата на СВСК со резултат 3:0 во сетови.